почитувани граѓани, почитувани медиуми. Со новиот состав на органите, со спој на искуство и нова енергија, сада сама уште подобро и уште повеќе посветено ќе им служи и на граѓаните, и на државата. По 26-тиот конгрес, кој што се одржа вчера и донесе кадровски освежувања во највисоките партиски органи, сада сама започнува ново 4-годишно поглавје за напредокот на македонската држава и подобра иднина на сите граѓани. Во составот на новите органи се пресликани вредностите на СДСМ за целосна родова еднаквост, за соодветна застапеност на младите, како и темелните вредности на заедништвото преку концептот едно општество за сите. Новиот состав на Централниот одбор е освежен и во него две третини од членовите се нови лица кои досега не биле членови на највисоките органи во партијата. Од 120 члена во новиот централен одбор, 60 се жени, 60 маши. Што значи има целосна родова еднаквост. Млади се 45 члена, што представува застапеност од над 37,5%, досега највисоко и во СДСМ и во било која друга партија во Северна Македонија. Покрај тоа што имаме членови на ЦЕО, кои што се македонци, имаме и припадници на албанската, турската, ромската, бошњачката, српската, влашката етничка заедница. Избрани се 18 члена на извршниот одбор на партијата, од кои 9 се жени, а 6 доаѓаат од редовите на младите. Од 18 члена во извршниот одбор, само 5 се од стариот состав, а од 4 подпредседатели, 2 се нови. Новиот централен одбор, надзорен одбор, извршен одбор и целото раководство на партијата ќе ја реализира владината партиска програма, која ќе значи нова политика, со која СДСМ и натаму ќе остане прв во промените. Овој состав почитувани е нова свежина, нова енергија и младост и гарант дека промените во СДСМ не се случајни, туку се континуитет со кој уште подобро и посветено им служиме на граѓаните и на државата. Почитувани, СДСМ победува затоа што постојано се менува. За жал тоа не е случај кај останатите политички партии, особено кај ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ, наместо да биде конструктивна партија и натаму останува заробена во режимската матрица, слугувана на наредбите од Будимпешта, во континуитет се деструктивни, без да размислуваат за интересите на граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ свесно го блокира напредокот на државата. Го блокира собранието, шири лажни вести, застанува во одбрана на криминалци и насилници и работи против правдата во државата. ВМРО-ДПМНЕ останува истата партија која што ја држеше земјата во меѓународна изолација, го делеше народот по секаква омраза и поттикнуваше тензии и омраза. За разлика од нив, почитувани, СДСМ уште посилно продолжува да работи во интерес на граѓаните и на државата. Во наредните 4 години, СДСМ останува одлучувачка сила која го движи македонското општество само напред, политичка одговорна сила која носи државнички одлуки. Ви благодарам.